Се плашевте ли дека со затварањето на банката ќе имате полно придисок врз вас, бидејќи јавноста е насочена кон смртта на Тоше? Јас такви работи во моето работење не дозволувам и не сум дозволувал и таа одлука, без оглед на било какви реакции, мораше да биде донесена. А предходно пак бев мирен заради тоа што ние обезбедивме пари доволно да се намират сите штедачи на банка, што е можеби единствен случај во нашава финансиска историја. Имаше затварање штедилници и некои други банки пред тоа, пред мојот период. Имаше проблеми. Го знаеме случајот со ТАТ, колку луѓе почина, колку луѓе беа оштетени, колку семејни трагедии се случија заради неодговорно работење или заради неодговорна примена на супервизорските стандарди на тогашниот, од тогашниот период на Народната банка. А тогаш во имаше некои медиумски здружувања од страна на Газда Нени и од страна на Велија Ранковски, во кои што силно ве нападнаа во затварањето на Македонска банка, околу постапките на Македонска банка, дури и конструира афера во... Да, тие се договориле да издействуваат смена на гувернерот. На тој што јас на Газда Нени не му ја затвори само Македонска банка, туку му ја затворив и Радо банка, тој беше во Радо банка 46% собствено. И тоа не смеело да се случува. И таа банка исто беше во ужасна состојба. Таа банка дојде во ситуација да не може да ги извршува налозите на комитентите. А по законот за банки пишува, ако 10 дена не може да ги извршува налозите на комитентите, следи затварање на банката, одземање на дозволата за работа. Вие знаете дека имате пари во банката, како фирма или како поединец, давате налог да се плати сметка таму и таму, банката не може да го извршува налогот. И тука може да настануваат 300 проблеми, неправичности, одштети, кому што да му се направи редост. И таа банка беше во таа ситуација. Јас се затвори веднаш. Оваа банка ја наполнивме предходно ликвидност и пари имаше за сите. И затоа ја збирам. Новија двајца, овој оштетен, набодно оштетен од мене, не успеал, нели, да се договори со мене, како што се договарал со други институции, да му се замижува во примената на законите, се договорил со Газда Велија да покренат кампања против мене, да ме рушат. Па Газда Велија имаше друг мотив. Како министер за финанси 2003 година, тој првите денови дојде побара од мене, Министерството за финанси, да му плати 220 000 евра. Наводно долг направен од времето на Никола Груевски како министер за финанси. Јас му реков, Велија, нема никаков проблем. Јас, додека сум министер за финанси, државата, владата нема да му должи никому ни еден денар во предвидениот рок во договорите. Само да ги видиме договорите, донесете ги што сте ги имали и веднаш ќе ти биде следниот ден платен. Меѓутоа тој немаше договори. Па наводно имал со некој работел преку некоја агенција. Нема никаков проблем. Агенцијата маркетинг ја најдовме. Го повикав менаџерот на агенцијата, го повикав и Велија, менаџерот пред Велија, вели не сме работеле со вас таква работа. Нема документи никакви. И се разбира, почна нападот преку А1 тогаш врз мене како министер за финансии. Буџетот така, министерот за финансии и вака, и слушате секакви глупости, секакви небилози. И кога се случи ова, двајцава бандити си го нашле интересот за освета кон гувернерот и тргна со некакви приказки. Купил гувернерот некој земјиште, сум купил од приватно лице. Нити од држава, ни сум учествувал. И тоа во регион кај што багателно има да земете и така натам, да купите. Има вистина некоја таа афера? Каква вистина? Каква вистина? Ги нема тие пари што јас би си дозволил било каков проблем етички. Тоа не постои. И затоа не може ни еден. И на крајот затоа едниот е... Тоа не сум им го посакувал, се разбира, не могу посакувал никому, ама едниот е сместен тука во Македонија на едно место, а тој другиот е во Србија сместен на... во иста институција.
Вие многу добро ја познавате Македонска банка. Од овој агол, како ви се чинат обвинувањата на опозицијата за наводно платење на 1,5 милиони евра во кеш од страна на Газданини, на тогашниот лидер на ВМРО ДПМНЕ и сегашен премиер Никола Груевски? Тоа јас не го знам, затоа што ние во Народната банка имаме само има документи само колку е продадена банката на Газданини. И такви документи постојат. Што стоело за тоа, тоа е друга приказка, такви документи нема во Народна банка. Она што го изложи и го читавме сите лидерот на опозицијата, и колку што знаеме има поднесок пред надлежните државни органи, тие надлежни државни органи се должни да одговорат на тоа прашање за вистинитоста или евентуалната невистинитост на тоа. И тоа треба да се докаже брзо, транспарентно, јасно, затоа што Газданини е добил банката за 900 000 евра. Кој посредовал, како посредовал, во секој случај јас не. Како оценувате вредност од 900 000 евра за Македонска банка? Никаква. Ниска. Само деловниот простор вредел тогаш повеќе. Само деловниот простор. Сметате дека има простор за корупција, например, за толку ниско одговорување на банка со толку големи? Сите предпоставки се можни, но кога предпоставувате, нели треба да докажете. Ако не докажете, ќе ве тужат. И ако постои евентуално вистина, вие ќе одите у затвор, нема да оди. Тоа што ви заопарите. Тоа што се случило, вие не можете да го докажете. Затоа треба се внимава кога се говори. Значи, вистини има повеќе. Има многу случаи за кои што може би се и очигледни, или ги знаат јавност, или ги знаат поединци. Ама кога се оди на суд, треба да се има документација која што ја бара судот во постапката за докажување. Инаку ќе ве тужат за клевета. Во ваше време беше решена и Силекс банка. Таа банка имаше за собственик познат политичар, пратеник и бизнисмен и собственик на Медиум. Како ја решивте банката? Во Силекс банка постоеше главниот газда, кој што е и пред транзицијата и во целиот период на транзицијата власт, учесник во власт. Тоа е собственикот на Силекс Кратов. И таа банка беше многу лоша, мак, крајно лоша. И за таа банка им соопштив јасна солуција, му соопштив на собственикот јасна солуција. Или ќе биде затворена, или за 12 месеци роб треба да биде продаден. И тука имаше интервенции, притисоци, муабети. Сепак имаше среќен крај во банка, така? Па имаше среќен крај за газдата, се појави купувач кој што добро плати. И така банката не се затвори, туку премина во раце на собственик што има капитал да поддржува банка. Имавме проблеми со Кумановската банка. Во Кумановската банка беше влегол како доминантен собственик прочуениот Даравелски, Драга, по кого не е издадена потерница и по кого кој што не е екстрадиниран од страна на српските власти се уште. Но и него го натеравме да ги продаде акциите. Во спротивно следеше исто така затворање на банка. И тамо се најде среќна околност. Прво исландјани се појавија со желба да ја купат таа банка. Со нашите притосници акционерот главен да се ослободи од акциите, дека не може таков да биде собственик на банка. Не можеме да ги оставиме штедачите во раците на такви луѓе. Најпосле, конечно, успеа да се договорат со исландјаните и тие станаа собственици. За несреќа, кризата ги банкротира, или банкротираа за време на кризата
тие купувачи кои што имаа многу инвестиции во Европа. Голем капитал, меѓутоа, очигледно не биле доволно исто така предпазливи, и ги проучувавме кои се, што се, ние сме должни да проучиме како фи акционерот. Во моментот кога им ја дававме согласноста, аргументите беа дека има доволно пари, доволно капитал и така натаму. Го познаваат бизнисот. Но банкротира, и бидејќи банкротирана фирма не може да биде собственик на банка, без оглед дали тој субјект работи добро или не, бидејќи тој субјект одговара за неговите обврски низ светот. Значи, мораше да се ослободи од банката. Брзо. Истиот купувач на Силекс банка изрази желба да ја купи и да ги спои тие банки. Го дозволивме тоа и тоа прашање се затвори без да бидат оштетени штедачи. Како гледате на денешното задолжување на владата на Република Македонија? Ужасно лошо се водат јавните финансии во Македонија, крајно неодговорно, со многу лаги, со многу расипување на средства на непотребни работи, со долгови, чија сметка за плакење ќе биде тешка. И ако ова вака продолжи, Македонија ќе има ужасно големи проблеми. Ужасно големи проблеми. Бидејќи секој ручак се плаќа. Долговите никој нема да ни ги прости. Капацитетот на Република Македонија не дозволува за голем процент на долг како учество во бруто домашниот производ. Тоа едно. Второ, овие долгови кои што веќе се над она ниво на кое што Македонија треба да дозволува долг, тие се веќе напрегнатост за јавните финансии. Секој ден владата бара решение да затвори една или друга дупка која што ја е отворена преку ветувањата, преку законските прописи што ги шири обврските на државата. Значи, неодговорноста продолжува со управувањето со јавните финансии. Згора на тоа, владата го крие вкупниот јавен долг. Тој е поголем од овој што таа го прикажува. Таа зборува за еден дел од јавниот долг, објавува на низината веб страница Министерството за финансии, зборува за долгот на централната влада, тоа е еден дел од јавниот долг. Позната е дефиницијата на светска, на Меѓународен монетарен фонд, што све се вклучува во јавен долг. Таа не зборува за нито една од тие други ставки кои што го сочинуваат јавниот долг, а и ова што е изнесена на веб страницата на Министерството за финансии не е целосна, бидејќи во неа треба да бидат вклучени сите неизмирени обврски на владата, надворот роковите договорени со приватниот сектор или со комитентите со кои што владата работи. Значи, таа го прикрива својот долг. А доказ дека таа не е способна овие обврски да ги намирува на време, говори и оној ужасен закон за така наречена финансиска дисциплина што го усвои, денојно што стапи во сила, во примена. Во тој закон, тоа никој до сега не го направил, тие си определија, владата си определи поинакви рокови, подолги за измерување на нејзините обврски, отколку на приватниот сектор. Ако приватниот сектор треба плати во 30 или 60 дена рокови, кои што не се поинако специфицирани со посебни договори меѓу себе, меѓу компаниите, за државата тоа не важи. Тие рокови што важат за приватниот сектор, за државата, за владата си пропиша таму дека после 2 години ќе се применува. Тоа е всушност на индиректен начин прогласување на внатрешен банкрот.
јавноста не знае колку должи здравството, например, денеска. Кои све обврски не се измеруваат. Јавноста повторно не знае колку од градежничките фирми чекаат да им се намири договорената обврска што треба да ја плати владата во роковите кои што се договори. И какви трикови применува владата за да го одложи тоа плаќање. И колку ги кошта тоа компаниите што не можат да ги добијат навреме парите кои што ги изработиле, ги одработиле. Преку градбите, преку патиштата или слично на тоа. Тие плаќаат камати на кредити кои што ги земаат од банките. За да ја извршат услугата која што ја нарачала владата. Владата не ги измирува навреме тие обврски, а тие јадни не смеат да ја пресметаат камата на владата и да ја тужат. Зашто целиот така наречен непристрасен непартиски механизам во наводници ќе се стушти во тие компании да им измислува, да им бара кршење на прописи, наводни затајувања на даноци и да ги казнува или да ги затвора. И таа атмосфера се шири во Македонија. И имаме во економијата терминот за тоа е финансиско насилство од страна на државата и таа го применува секој ден врз компанијата. Како што одат инспекторите пред избори и ми зарекуваат казни на некои компанији, фирми пред изборите и ако не победи кандидатот, ќе се реализира изречената казна, ако победи кандидатот на власт. Зборуваат многу луѓе во јавност за тоа. И многу компанији ми ги себе го говорат тоа или во четири очи сообщуваат некому, но јавно не се смелуваат да го кажат тоа. Нели две години тврдеше премиерот и министерот дека не им должат на приватниот сектор. Она позната парада што беше направена во Александар Палас, која ги собраа 150-ниците, и после две години негирање дека не должела владата, најднаш премиерот рече, до март месец идната година ќе ви ги измириме долговите што ви ги должиме. Ако две години некој лаже, вели немам долгови, потоа вели, еве за 6 месеци до март, од октомври и до ноември, ќе ги измириме, како да му верувате на тој дека не должи уште? А потоа, а во исто време не кажува колку должи. Должи ме, ама не кажува колку должи. Па поминува уште неколку месеци во парламентот, премиерот вели, да, должевме 91 милион, ама сега го измиривме 70% од тоа веќе до сега. Значи, сега ние треба да му веруваме. Прво вели две години не должиме, па должиме. Па две години вели, и плюс од двете години вели, не го кажуваме долгот колку изнесува, па потоа ви вели, е, биле 91 милион. И ние треба да веруваме дека биле 91 милион. Семејство со лаги, земја со лаги не се гради.